Почитувани, СДС призна дека преку АНБ и АРА го прислушкувале и следеле претседателот Мицкоски. Попусти се обидите на Виктор Димовски да се излече. СДС призна дека 5 години го следеле претседателот Мицкоски. Тоа значи дека не само тој, туку и неговото семејство биле предмет на следење на тајните служби. Овие служби, наместо да го штитат интегритетот на државата и граѓаните, тие биле маша за политичка борба и притисок на СДС. Главен извршител бил Виктор Димовски и свесен за последиците од признанието на СДС, во паника негира и бега од последиците на своето делување. Виктор Димовски многу добро знае што правел и какви кривично-правни последици има тоа. Виктор Димовски да признае што правел и по чија наредба од врвот на политиката. Следењето и прислушкувањето не би било можно без директна дозвола од Зоран Заев, затоа што целиот систем бил вклучен и Љупчо Коцевски од јавното обвинителство, кој подоцна е избран за републички јавен обвинител, и Врховниот суд. Овој скандал на злоупотреба на службите не смее да остане несанкциониран. Одговорност мора да има за никогаш да не се повтори.